допаѓа ли вртелешка? Оваа тука што е место. Оваа тука што е место. Не знам. Не знам веќе што да кажам, што ми се допаѓа, што не ми се допаѓа. Па супер е. Да? Да, супер е. Заличе градот, заличе на главен град сега како што треба да биде. Ги има сите содржини од историјата на македонскиот народ. Така да нема за што да се срамиме. До вчера ќе дојдат луѓе, не знаат кој сме, што сме. Сега бар има повеќе туристи. Ама Ринги Шпилов како се вклапа тука во историскиот контекст? Кој е? Ова мислите овдека? Ова, да. Па добро, овдека малце и за дечиња, за младите на има, зашто не може сите ги носат во парк. Ќе дојдат овдека, обично гледам, пардон, гледам дека се шетаат многу со дечиња, па и за нив да има занимација. Убаво е. Добро, фала. Што мислите по поставувањето на спомениците да има и вртелешка блиску до плоштад? Премногу е. Претерано кич, од него има ни во еден европски град што го прават. Ова го гледате, ви се допаѓа? Не ми се допаѓа. Затоа што идете во една Виена, во Аустрија, се знае на платер, ако кој бил таму, кај се и забавни паркови и сите тие работи, ова што е претерано. Ви благодарам. Да, како ви се допаѓа? Страшно, ужасно нешто. Може ли уште нешто да донесат у градов? У центаров овдека? Па нема можда, можда бе луѓе, па што е ова, на што личи овде? Све е убаво. Убаво е да се финансира за деца, добро, меѓутоа не му е место овдека на плоштадот. Овде е плоштад. Тоа е малку циркуска работа. Се допаѓа? Споменици. Добро е, зошто? Што му фали? Мислите дека треба да има? Па деца се движат во центарот. Така ли? Има потреба децата да бидат задоволни од нешто. И они се нешто, дел од општеството, така? Треба да размислувате. Ако не сте женет, утре ќе се жените, ќе имате деца. Ќе размислувате и за нив. Убаво е. Ме изненади, но убаво е. Па, за деца добро е, али за одрасли не е. А што треба за одрасли? Још веќе. Ништо, немам коментар. На вакво нешто, вртелешка. Вртелешка. И нешто убаво место е. Не знам. Смешно е. Вртелешка ви се допаѓа ли на плоштадот? Оваа тука пред вас. Добро си е, зошто да не? Добро си. Добро си е. Па не знам. Ама не може така. Што му фали? Нека има, гледате што има, све нека си има. Добро си. Одговара, не сакам држава воопште. Како? Батали, не ме снимајте горе. Дали ви се допаѓа Ринги шпилот? Па нека прават, да имам ја 2000 евра плата и ти да имаш овај 2000 евра и ти плата.